После неколку години застој во активностите со изградбата на затворениот базен во Штип, истите се откочени, со што продолжи изградбата и истиот треба да биде готов за два месеци. Градоначалникот на општина Штип, Иван Јорданов, изрази благодарност до министерот за спорт Борко Ристовски што е откочен овој процес за конечно да биде завршен затворениот базен во Штип. Најпрво сакам да го изразам моето задоволство за денешната посета на министерот за спорт Борко Ристевски, кој што е денес заедно со нас, со надзорот, со економскиот оператор, кој што има за задача да го доизгради затворениот базен. Како што знаете, во минатото оваа тема беше доста комуницирана заради застојот кој што се случуваше последователно неколку години. Навистина, сакам да изразам благодарност до министерот кој што се заложи да го откочи овој процес и еве веќе денес овде се сите чинители кои што верувам дека во наредните месеци ќе успеат да ја довршат изградбата на овој базен и истиот да биде ставен во функција за потребите на граѓаните на општина Штип, а пред се за потребите на учениците, за дечињата од училишна возраст кои што ќе го користат базенот. Министерот Ристовски истакна дека затворениот базен во Штип треба да биде завршен во следните два месеци, односно до почетокот на новата пливачка, односно летна сезона. Ова е еден процес кој што беше закочен повеќе години. Ние ги правиме сите можни напори, уште еднаш да се заблагодариме на економскиот оператор за разбирањето, затоа што верувајте дека овој процес е застана 3-4 години. Ние сега до крајот на летото ќе го завршиме. Така да, уште еднаш задоволството е големо, затоа што навистина краен корисник ќе бидат дечињата, пливачките школи, граѓаните на општина Штип и не би додал многу, освен тоа дека ќе правиме максимални напори во неделни координации со економскиот оператор, за да овој базен биде завршен до крајот на следните два месеци или пред почетокот на пливачката сезона, да речеме, или летната сезона. Затворениот базен во Штип започна да се гради во февруари 2020 година, но потоа имаше период кога беа закочени активностите поврзани со неговата изградба, за да конечно сега истите бидат откочени, со што штипјани треба да добијат затворен базен за новата пливачка сезона.